Замениците министри во владата на Република Македонија главна точка од дневниот ред на седницата на Собранието. Председателот на владата на Република Македонија Зоран Заев на почетокот пред пратениците ја соопшти листата со кандидати за заменици министри, посочувајќи дека станува збор за истакнати личности, професионалци и политичари. Сите предложени кандидати ќе работат исклучиво во интерес на сите граѓани, без разлика на нивната припадност, етничка, политичка. Сите граѓани ќе работат во интерес на сите кандидати ќе работат во интерес на државата. Институциите се тие што носат одлука. Заврши времето на популизмите. По било кое прашање, на крајот парламентот носи одлука. Граѓаните носат одлука. За ВМРО ДПМН спорни се некои од замениците поради претходните ставови околу територијалниот интегритет на земјата, но и поради сомнителната приватизација на стопанството. Пратеникот на ВМРО ДПМН Антонио Милошовски искажа забелешка за Арта Точи, која, како што наведе, тврдела дека Западна Македонија треба да припадне на Албанија, а земјата ја ословува со Фиром. Јас имам неколку прашања. Прво, заменик министер за надворешни работи предложена е кандидатката господја Арта Точи. Ние во изминативе неколку дена веќе видовме повеќе контраверзни потези кои што се однесуваат на надворешните работи. Но дали господјата Арта Точи, тоа е големо прашање, се уште стои на своите ставови, објавени во научен труд, дека Западна Македонија требало да припадне на Албанија. Дали господјата Арта Точи е достојна да биде за заменик министер за надворешни работи, ако сопствената држава која што треба да ја представува, во научен труд ја ословува како Фиром. Собраниската дебата продолжи и во насока на договорот за соработка со соседна Бугарија и најавите на премиерот за заедничка прослава на Илинден. Повеќето пратеници од ВМРО ДПМН поставија прашања во однос на изјавите на Заев во изминатите 2 дена. Сепак, ми се чини дека граѓаните Република Македонија заслужуваат да знаат какви договори ќе се потпишат со Бугарија, што точно е ветено и на кој начин се планира заедно да се слави македонски национален револуционерен празник Илинден со друга држава. Дали тоа вие сметате дека националниот празник Илинден не е наш и дека припаѓа и на некој друг? Заев на овие прашања одговори дека повеќе од 5 или 6 години владата на Македонија преговара со Бугарија за договорот за добрососедство. Договорот ќе се ратификува во Собранието и нема што да се крие. Посетата придонесе за приближување на ставовите, рече Заев, најавувајќи транспарентност за сите постапки.